Да не се пали оган на отворено, особено земјоделците да не ги палат земјоделските остатоци. Ако се забележи оган, веднаш да се пријави. Пожарникарите апелираат граѓаните да бидат внимателни, за да не се повтори летото 2021. Командирот на територијалната противпожарна единица Штип Дарко Коцев вели дека треба да се зголемат кампањите за да се подигне свеста кај граѓаните. Да не се пали оган на отворено место и не обезбеди место, земјоделците да не палат стрништа и други земјоделски посеви, исто така да не се пали отпад и лесно запалливи материи, а секако граѓаните имат должност, доколку видат огин на отворено, да известат 193 противпожарна единица, за да може да се реагира побрзо, да не дојде до пожари со поголеми размери. Со кампањи треба да се уклучат во ваква кампања, за да можат земјоделците да и се даде еден апел да не ги палат стрништата, бидејќи од едно запалено стрниште може да дојде до многу голема материјална штета. Апел упатија и од доброволното противпожарно друштво Кочани, како друштво кое се формираше како последица од пожарите во Кочани летото 2021, преседателот посочува дека во наредниот период ќе имаат активности со цел да не дојде до пожари на отворено. Да бидат Кочани како дополнителни мерки во периодот кој ни престои, се додека температурите се задржат со топлотниот бран, ќе спроведе неколку акции за превенција на одредени пунктови кои водат до планинските места на подрачјето на општина Кочани. Доброволното противпожарно друштво во своето неполно двегодишно постоење успеа да обезбеди едно наолно противпожарно возило, едно пратечко противпожарно возило и возило за технички интервенции и превоз на повеќе пожарникари на далените места. Исто така сме опремени, односно лично заштитна опрема поседуваат сите наши членови од интервентната единица. Исто така поседуваме поголем број опрема и прилесни средства за гасење на шумски пожари и пожари на отворено. Подготвени за летниот период се и штипските пожарникари. Имаат опрема доколку мора да интервенираат на пожар на отворено. Со заедничка соработка со локалната самоуправа и ЛЕР тимот во општина Штип, ние успеавме да набавиме две нови возила. Успеавме да набавиме темплекс одела за шумски пожари на отворен простор и за урбана средина. Исто така преку дирекција за заштита и спасување набавивме пумпи за црпење на вода на атмосферски води во случај нели на поплави. Така да во овој дел сме добро опремени како противпожарна единица. Пожарите кои го зафатија истокот пред две години зад себе оставија огромна штета.